Глас за Македонија на Солза Грчева, која тргна од Штип, ќе се официјализира на 24 февруари во Скопје. Ова таа го најави на својот Facebook профил, каде обзнани дека ги собрала потребните потписи за формирање на политичка партија. Основачкото собрание на Глас за Македонија ќе биде на 24 февруари, сабота, во Александар Палас со почеток во 12 часот. Регистрацијата на учесниците е од 11:30. Ги поканувам сите основачи и симпатизери да присуствуваат. Полно веќе најавија присуство. Се гледаме. Напиша Грчева во Facebook статус. Собирањето на потписите и барањето на поддршка Грчева ги почна уште во ноември, и тоа од Штип. Тогаш таа најави дека пред граѓаните Грчева излегува со заложби за целосна независност на судството, департизација на администрацијата, итен попис на населението, заштита на уставното име и идентитетот, подобрување на образовниот систем, намалување на миграцијата. Настапуваме чесно, исклучително чесно, исклучително со многу знаење. Знаете, не со пароли. Туку во партијата ќе бидат луѓе одговорни за одредени области. Нема да се импровизира во ниту еден сегмент. Во нашата партија нема да дозволиме криминогени структури. Тоа ни исто така една од важните позиции, декриминализација на целиот политички простор, нулта корупција во целиот политички простор. Мислам дека нашата политичка сила ќе биде во чесноста и блискоста со граѓаните. По основачкото собрание, Грчева најави формирање на партиски ограноци во сите општини во државата, а најголема поддршка ја очекува во Штип.